Добро дојдовте во Урбаните вести. Во Македонскиот народен театар вечер и утре вечер во рамки на 4-тиот МНТ фест ке гостува Хуи опера и Пекиншки оперски театар од Кина со представата Макбет Исплашена душа во режија на Кина Су, која е спој на западната драма со традиционалната кинеска форма на раскажување. Во продолжение следуваат настаните на денот. Джузепе Ротуно, добитник на Златна камера 300 за животно дело на фестивалот Браќа Манаки. Светскиот ден на животната средина, одбележан во општина Карпош. Ораторска вечер на младите Ѓорче Петровци. Баскерфест во Скопје од 16 до 25 јуни. Три основни училишта од општина Карпош денеска добија награди од компанијата Нула отпад за собраниот електричен и електронски отпад во изминатата еколошка акција, која што во организација на општина Карпош се спроведуваше во училиштата и во урбаните заедници. Општина Карпош во соработка со еколошката организација Нула отпад во просториите на Факултетот за туризам и менаџмент денеска го одбележаа Светскиот ден на животната средина 5 јуни. На свеченоста присуствуваше и градоначалникот на општина Карпош Стефчо Јакимовски, кој истакна дека соработката со Нула отпад е од исклучително значење за екологијата во општина Карпош. Во рамки на априлската екоакција се собираше непотребниот електронски и електричен отпад, кој граѓаните на Карпош го имаат, и освен оваа намена, акцијата беше со едукативен карактер, особено за најмладите жители на локалната самоуправа. Навистина сме изненадени од одзивот на граѓаните, како резултат на одличната соработка меѓу граѓаните и местните заедници, односно урбаните заедници во општина Карпош. Граѓаните предадоа над 4 тона опасен електронски отпад. Уште повеќе ме радува што учениците многу сериозно ја свати оваа акција, затоа што оваа акција покрај тоа да собереме опасен електронски отпад има едукативен карактер. Оваа акција треба да трае во континуитет и треба да трае во континуитет со работката меѓу локалната самоуправа, урбаните заедници и граѓаните со цел тој отпад да не се фрла било каде за да не ја загадуваме човековата околина. Во еколошката акција беа вклучени и училиштата. Прво награденото училиште во оваа акција, кое собра над 1 тон електричен отпад, е основното училиште Братство. Потоа втората награда отиде кај основното училиште Лазо Трповски, додека основното училиште Димо Хаџидимов е третото најуспешно училиште во собирање на електричен и електронски отпад. Телевизор, фрижидер и принтер се наградите кои најдобрите училишта си ги поделија, како училишта кои собраа повеќе од половина од вкупниот отпад, собран од сите 10 основни училишта. Трите училишта заедно собраа над 2,2 тони отпад од 4 тони вкупно собран отпад. Од организацијата Нула отпад ја нагласија одличната досегашна соработка со општина Карпош во собирање на непотребниот отпад и ја истакнаа одличната организацијска поставеност на урбаните заедници во оваа пролетна акција. Граѓаните на општина Карпош навистина се што има од стари електронски електрични уреди правилно се ослободи, односно не контактираа нас како компанија Нула отпад, со оглед на тоа што и училиштата како образовни институции се ослободија од овој тип на отпад. Денес организирано го одбележуваме Светскиот ден на животната средина. Одлично се покажа акцијата, не ни е прва, на територија на општина Карпош работиме континуирано, со тоа што постојано местните заедници се наши посредници за да добијат точната информација кои граѓани што поседуваат во својот дом. Италијанскиот кинематографер Джузепе Ротуно е годишен добитник на Златна камера 300 за животно дело. За деталите подоцна во вестите. Ученици од основните училишта од општина Ѓорче Петров учествуваа на ораторска вечер на која дебатираа за предноста и недостатоците од присуството на електронските уреди во животот на младите. На зададената тема на ораторската вечер на учениците од општинските основни училишта, компјутерите и интернетот го кочат или не нашиот природен процес на живење и дали има интеракција лице в лице. Сите учесници биле со слично мислење дека примената на современата техника и технологија во секојдневниот живот ги оттуѓува младите.
Непосредната комуникација е единствениот начин кој во иднина треба да донесе позитивни резултати во осознавање на различностите, но и еднаквостите кои се секојдневие на младите генерации во општината, било констатирано на средбите. Потребата да се информираат и да се анимираат младите да учествуваат во проектните активности, чија крајна цел е прифаќање на локалната различност и нејзино ставање во функција на подобрување на соживотот и вклучување во демократските процеси на локално ниво, е заради бенефитот на целата општина на долгорочен план, информираат од општина Ѓорче Петров. Младите треба што повеќе да се вклучуваат во демократските процеси на локално ниво и да промовираат соживот во заедницата во која живеат, со оглед дека учат и живеат во мултиетничка и мултикултурна заедница, се вели во информацијата по одржаната ораторска вечер на младите ѓорчепетровци. Италијанскиот кинематографер Джузепе Ротуно е годинашен добитник на Златна камера 300 за животно дело. Ротуно има 94 години и нема да дојде во Битола по наградата која веројатно ќе му биде врачена во неговиот дом во Рим. Статуетката на наградата ја изработи Димитар Филиповски. 38-миот интернационален фестивал на филмска камера Браќа Манаки ќе се одржува од 23 до 30 септември 2017 година под мотото Move On, Touch the Light. Италијанскиот кинематографер Джузепе Ротуно е годинашен добитник на Златна камера 300 за животно дело, соопшти на пресконференција Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки. Ротуно е родоначалник на повојниот италијански филм, кој се надоврзува на италијанскиот неореализам. Има снимено голем број антологиски филмови, а познат е по тандемската соработка со режисерот Федерико Фелини, меѓу кои нивното ремек дело Оскаровскиот Амаркорд. Директорот на фестивалот Браќа Манаки Благоја Куновски Доре денеска на пресконференција рече дека оваа година на фестивалот ќе има рекордна и заслужена застапеност на италијански кинематографери. Ротуно ќе биде нов член во клубот на великаните. Тој е најголемиот жив светски кинематографер кој ги сними најзначајните дела на Фелини, додаде Куновски. Джузепе Ротуно е горност на нашиот клуб на великаните. Од наградите ќе спомнам дека со Амаркорд го освојува Оскарот за најдобар странски филм. Со All That Jazz 1980 година во Кан ја освојува Златната палма. Потоа Ротуно има добиено Бафта наградата на Британската академија за сатирикон на Фелини. И уште многу други дела, меѓу кои Давид и Донателло Италија беше претплатен на наградите. Нема што не освоил големиот Джузепе Пепино Ротуно. Наградата која ќе се надоврза на сите овие што ги спомнав, ја заслужува. Ние сме горди, уште еднаш потенцирам што Джузепе Ротуно е новиот член на клубот на великаните. Ротуно има 94 години и нема да дојде во Битола по наградата која веројатно ќе му биде врачена во неговиот дом во Рим. 38-миот интернационален фестивал на филмска камера Браќа Манаки ќе се одржува од 23 до 30 септември 2017 под мотото Move On, Touch the Light. Уште 11 дена неделат од почетокот на најпозитивниот македонски фестивал Баскерфест. И оваа година фестивалот ќе има уникатен концепт и 10 дена исполнети со мултикултурни настани и атракции под отворено небо, кои навечер центарот на Скопје ќе го притворат во стрит арт, локација со забава за сите генерации. На градскиот плоштад Македонија од 16 јуни до 25 јуни ќе бидат поставени трибини каде што ќе се одвива програмата на фестивалот Баскерфест секојдневно од 19 до 23 часот. Во рамки на Баскерфест ќе има и детско катче за најмалите, каде што децата ќе може да се вклучат во различни забавни активности секојдневно од 16:30 до 20 часот, а музичката програма пак ќе биде секој ден од 22 до 1 часот пополнок. Во состав на Баскерфест ќе има и пивска градина, каде што посетителите ќе може да се освежат во топлите летни денови. За предстојниот Баскерфест се најавени многу интересни артисти од целиот свет, меѓу кои Барбароса, Пеперониус, Винил Брнс, Јаника Белиза,
Хозе Енрикес и други. Во 2006 година Македонија стана прва земја на Балканот со ваков вид фестивал, а од тогаш 12 години поред шири насмевки низ Скопје и целата држава. И оваа година фестивалот ќе има уникатен концепт и 10 дена исполнети со мултикултурни настани и атракции под отворено небо, кои навечер центарот на Скопје ќе го притворат во стрит арт локација со забава за сите генерации. Лекарската комора на Македонија денеска одбележа 25 години од незиното основање. Лекарската комора на Македонија е формирана на 5 јуни 1992 година. Лекарската комора на Македонија денеска одбележа 25 години од незиното основање. Министерот за здравство Арбен Таравари на свеченоста порача комората и натаму да го одржува дигнитетот на докторите. Здравствениот систем е составен од доктори и пациенти. Ке имаме среќни пациенти кога ќе имаме и среќни лекари, истакна Таравари. Најави дека Министерството ќе почне кампања во која ќе се кажуваат успешните приказни на докторите, со цел, како што рече, пациентите да знаат дека и лекарите се пациенти и дека тие некаде се лекуваат. Лекарската комора на Македонија е формирана на 5 јуни 1992 година. Иницијативата за формирањето на комората во Македонското лекарско друштво ја покренуваат неколку доктори врз основа на сознанијата што тие ги имаат за развиените земји во светот. Во Лекарската комора на Македонија во почетокот членувале доктори по медицина и доктори по стоматологија. Во 1995 година стоматолозите се издвојуваат и формираат нова стоматолошка комора. Времето утре и во среда ќе биде променливо облачно и нестабилно, попладне со локален пороен дожд и грмежи. Минималната температура ќе биде од 8 до 17, а максималната од 25 до 33 степени. Министерството за финансии денеска на сметките на 301.660 пензионери исплати 4 милиарди 174 милиони денари пензија за месец мај. Од Министерството за финансии информираат дека денеска се исплатени студентските стипендии. Исплатени се и субвенциите. Со оваа информација ги завршуваме урбаните вести. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатен ден. Довидување.